Ново издание. Председателот Доналд Трамп најави забрана за влез на патници од Европа и економски пакет за Америка. Македонските власти со нови мерки. Скратено работно време за кафолињата и рестораните, затворање на кината и театрите, зголемена контрола на границите. Лидерска средба во Скопје. Избори ќе има, митинзи ќе нема. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Според најновите податоци на Светската здравствена организација, вкупниот број на потврдени случаи надмина 124.500, од кои 4.600 се починати. Коронавирусот е присутен во 118 држави. Покрај ограничувањата на патувањата, се повеќе влади воведуваат и забрани за јавни собири. NBA ја откажа сезоната на неодредено, откако кај еден од играчите на Јута Джез беше потврден вирусот. А откажано и светското првенство во уметничко лизгање, што требаше да се одржи наредната недела во Канада. Почнуваме со вестите. Откако Светската здравствена организација го прогласи коронавирусот за пандемија, а светските берзи отидоа длабоко во црвено, американскиот председател објави нови економски мерки и забрана за влез на патници од Европа во обид да ја смири нацијата чија вознемиреност се зголемува. Оваа забрана се однесува на државите од Шенген зоната, да објасни одделот за домашна безбедност. Доналд Трамп најави поволни заеми за компаниите и намалување на даноците. Вирусот нема да има шанса против нас, ниту една нација не е поподготвена или поотпорна од Соединетите држави, додаде тој. Алармантно е што председателот не кажа како администрацијата ќе се справи со недостатокот на тестови за коронавирус, велат главните демократи во Конгресот кои разработуваат своја легислатива. Македонските партиски лидери се согласија. Изборите остануваат на 12 април, но нема да се одржуваат митинзи и големи собери. Кампањата ќе биде прилагодена согласно препораките за превенција од коронавирусот. Од Скопје јавува Владимир Мирчевски. Партиските лидери денеска во владата разговараа за економските импликации за преадаптирање на изборната кампања, но не и за опцијата за одложување на изборите закажани за 12 април. Не разговаравме заради тоа што цениме дека нема потреба да носиме такви одлуки. Ќе се почитуваат насоките на надлежните институции, ќе нема поголеми митинзи и собери, ќе се најде друг начин и сите партии ќе може да ги користат електронските медиуми. Нема да има проблем. Сме свесни дека сме во предизборна кампања, се надеваме дека ситуацијата ќе се подобри и се надеваме дека нема да има таква ситуација која би не наложила да ги одложиме и изборите. Каде можноста за одложување на изборите? Не. Или изборна кампања воопшто како ќе се Па не, не се разгледа таква можност. Она што го разговаравме сега да имаме преадаптирање на предизборната кампања на поинакви начини да се води таа предизборна кампања. На состанокот сите лидери се согласиле дека најважно е здравјето на граѓаните, дека затоа е необходно сите да покажат одговорност. Здравјето секому треба да му биде над се останато. Повторувам, здравјето на граѓаните во моментов е и мора да биде највисок приоритет на сите институции и сите политички субјекти. Партиите се согласни дека кампањата за предстојните избори ќе се води поинаку преку медиумите, преку социјалните мрежи, но не и преку големи партиски митинзи, како што беше случајот во претходните изборни циклуси. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Како дел од мерките за превенција, зголемена и контролата на граничните премини. Мики Трајковски беше на Кјафасан, каде бројот на патници е намален за 30%, а дневно минуваат нешто над 2000 луѓе. Со заштитни маски и ракавици се штитат полициските и царински службеници на граничниот премин Кјафасан кај Струга од новиот коронавирус. Се вршат и засилени гранични проверки за влез во државата и профилирање на патниците, особено на оние кои доаѓаат од ризични подрачја. Преку разговор добиваат информација од каде доаѓаат, дали имаат постојан или привремен престој или патувале туристички. Доколку се добие информација дека тие имале контакт со лица кои биле заболени или истите се пожалат дека имаат повишена температура или здравствен проблем, го тргаат лицето на втора линија на контрола и се полицискиот службеник остварува контакт со подрачната Центар за јавно здравје,
каде се добиваат насока за понатамошно постапување. На видни места се поставени и постери со препораки за заштита, одредена и посебна просторија за изолација, каде се сместуваат патници за кои ќе се констатира дека имале контакт со заразени лица или ќе се пожелат на одредени здравствени тегоби. Низ овој премин поминуваат доста патници кои доаѓаат од Италија. Тие преходно поминуваат преку Драч, и каде што исто така им се врши контрола, и на граничен премин Тјафасон од албанската страна. Ние фактички му доаѓаме како трет филтер. Патниците со кои зборувавме велат дека се потребни уште позасилени контроли. Денеска од Албанија за тетовид. Само прашање било од каде доаѓаат, од Италија или не. Праша дали си болен, ми мере температура. Им дадов име и презиме. Тоа на албанска страна? Да. Треба и на македонска страна да има лекар, и тоа што веќе ова, чим од таа страна има, треба и наша страна да води евиденција малце. На Тјафасан бележат намалување на бројот на патници од почетокот на март за 31%. Тоа го поврзуваат и со појавата на коронавирусот во Северна Италија. Од Тјафасан, кој е најфреквентен граничен премин со Албанија, во овој период од годината дневно поминуваат помеѓу 2500 и 2900 патници. По меѓувреме, владата го задолжи МВР да ги зајакне контролите на граничните премини при излез од државата, особено контролата на автобускиот превоз и дестинацијата. Од Струга за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Во Американскиот Конгрес се разгледуваат законски решенија кои треба да помогнат во сузбивање на коронавирусот и поддршка за погодените заедници. Меѓу предложените мерки е и платено боледување, нешто што досега не беше случај на федерално ниво. Те работи во ресторан и книжарница во центарот на Вашингтон. Минатиот месец тој се разболел од грип. Неколку дена седев дома по препорака на лекар за да не ги разболам другите ако се вратам на работа. Истото го препорачуваат официјалните лица и за коронавирусот. Ако не се чувствувате добро, останете дома. Готеј вели дека по години работење во ресторани, ова е прво работно место кое му дозволува да седи дома, а да не ја изгуби платата. Кога треба да одберете дали да можете да ставите храна на маса или да седите дома кога сте болни, многу луѓе одбираат да одат на работа и болни. Енди Шелал е собственик на ресторанот каде што работи тој. Сум работел во ресторани, знам како е. Воопшто не се двоумев. Соединетите Американски држави се една од малкуте држави во светот без закон за задолжително боледување. Шелал смета дека Вашингтон треба да донесе мерки за платено отсутство од работа кога работникот е болен. Сакам да излезам надвор да јадам без некој да ми кашва врз храната. Истражувањата покажуваат дека платеното боледување го намалува ширењето на болестите за 40% за време на епидемија на грип. Повеќето работодавци нудат платено боледување, а 12 сојузни држави, меѓу кои и главниот град Вашингтон, сега тоа го бараат задолжително. Но на национално ниво, една четвртина од американските работници немаат боледување. Повеќето се работници со ниски примања. Со епидемијата на коронавирусот, овој проблем им го привлече вниманието на Конгресот и на председателот Доналд Трамп. Ке разговараме за работниците кои се платени по час. Тие треба да добијат помош за да не ја губат платата. Демократите бараат платено боледување на национално ниво со години наназад. Бизнисмените и републиканците се спротиставуваат на ваквите барања, нарекувајќи ги прескапи и рестриктивни. Но ваквата опозиција почна да се намалува по ширењето на коронавирусот. Шелал вели дека ова е позитивен резултат што произлегол од лоша ситуација. Понекогаш се потребни ситуации како оваа со коронавирусот да сватиме дека начинот на кој функционираат работите не ја прави Америка одлична за живење. Предложениот закон за платено боледување можеби ќе се однесува само за вонредни здравствени ситуации. Останува прашањето дали ќе важи за сезонски грип, стомачен вирус или слични ситуации, откако ќе заврши епидемијата на коронавирусот. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Најновите информации на нашиот вебсайт. Поздрав од Вашингтон.
Thank you.